Набавени нагледни средства по наставната програма Кембридж, воведена кабинетска настава, постапно дигитализирање на наставно-образовниот процес, комплетно реновирање на интериерот на училиштето, како и на санитарните јазли. Ова е дел од реализираните проекти од едногодишното извршување на функцијата директор на Основното училиште Димитар Влахов од страна на Миле Младеновиќ. Во фаза сме на реконструкција на санација на системот за парно греење. Нормално, ова е поголем захват. Благодарение на соработка на локалната самоуправа, пред се на разбирањето на градоначалникот, реновираме парен систем кој веќе 40 години е дотрајан и голем дел од водата ни се губеше во подземните инсталации, со тоа што моравме цевоводниот дел од подземниот да го качиме на високиот дел од просторот и со тоа да ја поправиме таа, да ја санираме состојбата. Меѓу приоритетите за наредната година е екстерното уредување на училишната зграда. Да го уредиме дворот со бекетон плочки, пристап на училиштето да направиме нов, со кој што ќе можат да дојдат ученици со посебни потреби. Исто така, оваа година се комплетиравме како тим, во нашето училиште се прими дефектолог, логопед, стручно лице, и во тек се преговори со можни донатори за опремување на специјализирана училница со современа асистивна технологија за работа со деца со посебни потреби. Училиштето е единствено во источниот регион каде успешно функционира институцијата Дете омбудсман, чија заложба е доследно спроведување и почитување на детските права. Во Основното училиште Димитар Влахов учат 990 ученици. Има 77 вработени како наставен кадар и 14 вработени како технички персонал.